Во склоп на проектот ЕУ Конект со цел зајакнување на бизнисите за европски успех, во организација на Центарот за истражување и анализи Новост Струмица, а финансирано од Фондацијата Отворено општество Македонија, се спроведуваат бесплатни обуки во седум градови, а обуката ќе ја води Јован Сталевски. Е, сега тука не зборуваме, нели, само за бизнис ту бизнис, туку македонските бизниси со пристапот кон ЕУ и усогласување на, нели, на нивните стандарди, може да работат со владини институции од Европа, може да работат со граѓански организации или советници, може да работат со бизнис организации, сојузи, со академската заедница истражувачка, со нивни бизнис партнери од Европа, меѓународни финансиски организации, а исто така и многу проекти кои што се отворени од страна на Европската Унија, како може да ги користат. Така да една од главните добивки, мислам дека ќе бидат, и она што најмногу се интересираат луѓето, е кои се пристапните фондови и, нели, кој е пристапот до пари, едноставно речено. Првата од вкупните седум обуки ќе се спроведува во Струмица на тема „Усогласеност со ЕУ бизнисот и можности за соработка во рамките на ЕУ“, со цел разбирање на правните и регулаторни барања, обврските за излез и работење на европскиот пазар, стандарди за производи, трговски регулативи, закони за заштита на податоци и вработување. Целта ни е да ги поттикнеме, нели, македонските претпријатија да гледаат можности во тој европски пат кој што Македонија го оди понатаму. Е, са тој европски пат, ние во неколку часа сигурно дека нема се да ги обучиме и се да, нели, да им кажеме што како треба. Туку најважно она што тие би го добиле е поттикнување, информации и мрежување, нели, за како да, од кај да побараат информации, до кого да се обратат, кои се стандардите или кои се практиките кои што треба да се исполнат, за да може некој македонски бизнис да настапува и да соработува со европските институции. Обуката во општина Струмица ќе се одржи на 20 февруари, односно на ден вторник, во хотел Тивриопол со почеток во 11 часот.